4 до 6 лица, според првичните информации, се повредени откако водрон од карпи удрила локомотивата на возот кој се движел на релација Скопје-Кичево. Несреќата се случила во близина на гостиварското село Лакавица околу 18 часот и 30 минути. Во возот имало повеќе од 40 патници. Локомотивата излегла од шините, но за среќа не се превртела. Повредените со возила на брза помош биле пренесени во гостиварската болница и се во добра здравствена состојба. Останатите со автобус биле однесени во Кичево. Одронот се спуштил од падините на Сува гора. Големите карпи ја изгурале локомотивата, тешка повеќе од 110 тони, која во целост излетала од шините. Екипа на Македонски железници веднаш пристигнала на местото. Оштетениот дел од возот ќе се излекува со специјална механизација. Организирано од наша страна хитна помош, излезено на лице место со полиција, направен е записник, имаме оштетување, меѓутоа материјално не се големи оштети, се гледа на лице место одронот на земја, тоа е една природа во овие така услови климатски и тоа се дешава. Формиране наши комисии, ќе го увида случајот, прво да се евидентира и после тоа ќе ги преземеме мерки за отстранување на земја, односно и враќање на локомотивата у положба. Поради одронот и излетаната локомотива, железничкиот сообраќај во овој дел е во прекин. Засега не се знае кога местото ќе биде во целост расчистено за нормализирање на железничкиот сообраќај во Западна Македонија.